Во пензионерската организација на Македонија е предизборен период. Во повеќе здруженија на пензионерите во Македонија се распишани изборните активности за избор на нови раководства на пензионерската организација. Престојот во Кочани на председателот на Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија, Драги Аргировски, го искористивме за куса најава за оваа нивна активност. Имавме веќе и собрание деновиве на кое зборуваше министерот за труд и социјална политика Диве Спасов, и ја направивме таа карактеристика на годината. И една оценка е дека навистина во 2014 година Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија имаше прекрасни резултати, не само тоа што, да кажеме, на спортско поле имавме одлични резултати, на ревиите на песна музика и игре исто така, но и добивме првпат во историјата на Сојузот меѓународно признание, кое признание го добивме на фестивалот во Љубљана. Председателот на пензионерите на Македонија, Драги Аргировски, и со новогодишна честитка до сите сегашни идни пензионери. Ја користам приликата нормално на сите сегашни и наидни пензионери да ја честитам новата 2015 година, успеси на секој поле, среќа и радост.